можеме ние да земаме кредити од 500 милиони евра или 5 милиарди евра или милиарда евра и да ги даваме тие пари по општините на неспособни градоначалници и советници. Еве, ќе изградат некое тротоарче, како секое што викам, некоја улица и некоја градинка и ние така ќе одиме напред. Па луѓе, јас како дипломиран економиста и знам зошто Америка, зошто Германија, зошто Кина, зошто Јапонија, зошто Јужна Америка оди напред. Имаат производство. Во сите овие држави, ако погледаш, пример, индустријата за коли, Германија има светски брендови. Јужна Кореја, Америка, Кина се почнува да ваѓа неверојатни производи. Значи, ние не можеме да одиме напред без производство, поточно без инвестирање во економијата. Без економија нема ни да имаме образование, бидејќи ќе немаме пари да инвестираме, нема да имаме здравство, нема да имаме пензии, нема да имаме ништо. И на крајот нема да креираме нови вработувања кои што ќе можат младите и повозрасни стручни кадри да се вработат и да заработуваат повисоки плати, поголем стандард. Кај ќе ги вработиме? Како досега, ќе ги вработуваме во државните институции. Па нема веќе место. Не само што нема веќе место, и тие еден ден ќе почнат да ги бркат.